Откако го загубија вечното дерби од Црвена Звезда, кошаркарите на Партизан наострени ќе одат во Крагујевац. Раднички лошо ја отвори сезоната и со три победи и со пет порази ќе го пречека фаворизираниот ривал од српскиот шампионат. Надпреварот Раднички Партизан од Јадранската лига на Собранинскиот сервис в недела од 19 часот.